Нова директорка во Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методиј од 24. јулија Тања Остоговска, која доаѓа на местото на Голубинка Георгиева. До овој трансфер на раководното место во едно од најуспешните основни училишта во градот дојде по најавата дека Георгиева ќе биде преместена на нова функција во локалната самоуправа во сферата на образованието и спортот. Тања Осоговска е внатрешно решение на Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи, бидејќи пред изборот за директор таа работеше како педагог и како наставник во одделенска настава со вкупно искуство од над 20 години во образованието. Во меѓувреме ја има добиено титулата магистер по педагогија и е докторант на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје.